Знаете како, јас верувам во ветинг на сите оние лица кои што и во моментот се на тие позиции кои што ги имаат, меѓутоа и на избор на најдобрите кадри по систем на меритократија. Така да, смешно е некој да рече дали некого тој и тој би го поставиле било каде. Треба да има конкурси кои што ќе се базираат на критериуми и на квалификации пред се на меритократија и да се избираат најдобрите луѓе за највисоките функции кои што треба да се обавуваат во градот за интересот на сите скопјани. Поставување врз основ на политиканство, како што гледаме во овој момент дека има во градот Скопје и во јавните предпријатија, повеќе нема да има.